Градот Гевгелија и неговата околина е еден од најбогатите региони во Република Македонија, во кој човекот низ векови на своето постоење оставил мноштво материјални остатоци, како сведоци на неговата активност, почнувајќи од неолитот и низ сите периоди временски кои потоа следуваат. Иако изложбата носи наслов „Гевгелија низ векови“, со изложените движни наоди ќе се задржиме само на неколкуте последни векови од живеењето на градот и неговата околина. Поради првите споменувања на Гевгелија како селска населба датираат од втората половина на 17-тиот век, односно од 1665 година во официјалните турски документи. Во истите тие документи од 1695 до 1832 година Гевгелија се споменува како поголема селска населба и како еден вид нахијски центар за помал број села. Гевгелија како градска населба настанала во периодот меѓу 1850 и 1874 година, како резултат на поволните општествено-економски и политички прилики во тогашната турска држава, но и централната положба што ја зазема населбата во котлината на Гевгелиско-Валандовската котлина.